Првата детска амбасада меѓаши во земјава вчера во Дебар реализираше активност во соработка со деветолетката Пенестија. Станува збор за реализација на проект во сферата на екологијата. Директорот на деветолетката Пенестија во Дебар, Аед Мулареџа, информираше дека реализирана е акција за чистење на сметот во дворот на училиштето, но и пошироко каде што се наоѓаат спортските терени на градот Дебар. Според директорот Мулареџа, учениците од дебарската деветолетка на најдобар начин покажаа како тие се ангажираа за одржување на хигиената. Соработката со првата детска амбасада Меѓаши е воспоставена подолг период. Детската амбасада Меѓаши има реализирано повеќе проекти во дебарските училишта, а овој пат во деветолетката Пенестија, каде што настава се реализира на македонски и албански јазик. Меѓаши донираше опрема за потребите на најголемото дебарско училиште, канти за смет, а сите ученици добија по една маица. Управата на деветолетката Пенестија и раководството на првата детска амбасада Меѓаши најавија понатамошна соработка.